Петровски, велите демократска десница е и ќе биде партија што зближува, партија што обединува, а не што дели. Веројатно чувствувате дека е тоа сериозен момент кој што е присутен подолго време веќе во македонското општество, а поделба по разни основи во општеството и по сите етнички шалови на некој начин. Но од друга страна, паралелно со тоа, имате сериозни забелешки и сериозна конфронтација со Љубе Бошковски, човекот со кој што бевте заедно во партија и бевте подпредседател на Обединети за Македонија. Да. Вашите обвинувања се дека Љубе гради култна личност во партијата, дека заради тоа вие си одите, дека едноставно таму нема демократија, дека е полтрон на некој начин на социјалдемократите или ја одработува прљавата работа на Бранко Црвенковски и дека има проблематичен извор на финансирање. Ова не ми личи некако како обединувачко или нешто фина комуникација. Па ние не се обединуваме како поединци. Ние зборуваме за обединување на посериозна инфраструктура и за обединување со граѓанството. Знаете, денеска не се живее подобро отколку пред 5 години или подобро отколку пред 10 години. Ако сакате да споредиме и пред 20 години, дури ние правевме една анализа, денеска Македонија е најсериозна обштествена, економска и социјална криза и криза на вредности и на идентитет дури од времето на Основ. Значи, мислиме дека треба излез. Не гледаме дека постои излез, не гледаме дека политичките партии го дадат одговорот. Дозволете, значи, очигледно нешто не е во ред. Ако се спојуваме по лична основа, мислам дека ќе промашиме целта. Јас не сакам да градиме култ на личноста, сакам да ја изградиме државата, сакам на граѓаните да им понудиме она што тие го барат. Ако досега беше добро, ќе се видеше. Меѓутоа, како што реков, споредбата покажува дека од Основ навака не сме имале полоша ситуација. Ако сакате конкретно да зборуваме, не би сакал многу за господинот Љубе Бошковски да губиме време, бидејќи он има некоја своја партија. Доволно имаше размена на да, меѓутоа едно остана неодговорено од ваша страна. Кои се тие сумнителни извори на финансирање? Гледайте, тоа е многу значајно во оваа држава, бидејќи постојано говориме дека криминалот и корупцијата се суштина броја. Не може да кажете има сумнителни извори на финансирање и толку. Не, апсолутно. Гледайте, во Македонија постои кривичен закон. Ја точно знам што сум кажал и точно знам на што мислам. Господинот Љубе Бошковски имаше можност да се заштити и кривично да ме гони. Меѓутоа, тој знае како стојат некои работи и се одлучи да го премолчи тој момент и за возврат... Зошто, дека сеаме... вие знаете Гледате, што се правило? Дозволете, сега ме вовлекувате у непријатна дискусија за која што не би сакал да се произнесува, меѓутоа може да разговараме на таа тема. Во моменти кога гледам дека несериозно се гради една партија по сите основи, истото го направив и во ВМРО ДПМНЕ. Сметам дека човек треба да ја задржи својата автономност и слобода на размислување и кога мисли дека може своја креација да направи нешто, да се обиде да го пласира тоа во политичкиот простор. Тоа е едно те исто. Значи, јас не видов разлика во ВМРО ДПМНЕ и кај господинот Љубе Бошковски. Внатре се затвара просторот за дискусија и работите се подпираат на несериозни основи. И толку, јас ја напуштив таа партија. Основите ги кажав јавно, на тоа не следуваше кривична пријава. Сега има некој контраобвинување на кој што ќе следи разврска, која што може би не е за тука и за предизбори и која што многу е значено. Токму и затоа во овој период јас ги поканувам луѓето кои што претендираат да бидат партиципиенти и во парламентот и во владата. Сакам да ги слушнам отворено ставовите. Значи, ако кажете дека има некаде финансиски криминал, тој мора да се објасни. Особено пред избори. Или треба да се повлече таа изјава. Имате две алтернативи. Изјавата не можам да ја повлечам затоа што тоа... Кои се тие сумнителни финанси? Ако ми дозволите, ќе кажам. Сигурно, ама немојте многу да заобиколуваме. Не заобиколувам, него ви реков, не би сакал да зборувам многу на таа тема, бидејќи сакам да зборувам за демократската десница. И за тоа има доста за тоа да зборувам. А тие се некои контроверзи кои што остана неразрешени, треба да го прашате малку и господинот Бошковски. Ќе го прашам сигурно. Тој одговара во друга насака, праќа контраобвинувања за кои што ќе мора да ги докаже. Од наша страна, од моја страна, ја точно знам дека некои работи не беа таму како што треба и мислам дека е доволно што си заминав од таму. Треба се провери како стоят таму работи. Значи, не кажувате, кои се верите, некои работи, некои финанси. Не сакам да се претвори емисијата во напоѓање на човек кој што не е тука. Ако се сретнеме некојаш во некаков дуел... Може би ќе заседнете. Но знаете што е интересно? Знаете што ќе не доведе дуел? Како што вие велите дека Љубе Бошковски е
всушност извршител на Бранко Црвенковски на СДСМ, така Обединети за Македонија и некои можеби други партии велат дека Филип Петровски е креација на ВМРО-ДПМНЕ, кој што треба да истрча нови избори да повлече број на гласови, тројански коњ на Никола Груевски. Да, сум го слушнал тоа и за тоа може да зборуваме. Ова е веќе сериозно прашање кое што демократска десница сака да даде одговор. И преку мене ќе дадам одговор дека тоа не е точно. Ова е независна партија која што ќе настапи на изборите со своја програма и ќе понуди своја концепција. Се радам дека ќе биде препознаена во поголем дел од граѓанството и ќе биде известен бројот кој што, да речеме, не знам, на пратеници од кој што би зависело формирање на владата. Тогаш ќе видите како размислува демократската десница. Се говорите како индивидуална партија, да, што би настапила на избор. Зборуваме како така, партија, да. Значи, веќе коалицијата ви е и вас дискутабилна како опција. Како мислите коалиција? Она широка десничарска, значи, или полуширока десничарска. Значи, јас, кога зборувам за коалиција, зборувам визионерски, зборувам идеолошки. Ако биде препознаено тоа, ќе зборуваме за детали. Значи, ќе настапиме заедно. Ако не може да биде препознаено, тогаш не можеме ние никого со сила да го тераме да настапи со нас. Меѓутоа, ако зборите за коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, да тоа одма ви кажувам дека е исклучено. Кога ќе прошувам за прошувам за овие први веш што ги имате како на агенда за коалиција. Предизборна или постизборна? Предизборна. Збориме за предизборна, а и постизборна. Значи, треба да се види која партија ќе понуди домаќинска политика и која партија ќе ја прифати нашата програма, така? Знаете да. Зашто? Ако некој каже дека сте тројански коњ на некого, веројатно под аргументи назначува. Едниот е дека 4 години издржавте како директор на Скопската градска библиотека така, Враќе Миладиновци. Така. Вашиот одговор е дека ве изолирале во тоа време, значи ја заборавиле библиотеката како влада говорам. Тоа е вашиот одговор. Мојот одговор е друг. Тоа го читам во интервјуа што вие сте ги дали. Добро, вие кажете го вашето одговор. Ова е импровизација, не прифаќам. Извинете. Кој е вашиот одговор? Мојот одговор е што останавте 4 години директор поставен од една владеачка коалиција за која што велите дека имате сериозни конфронтации. Значи, вие сега кажувате една работа која што не е баш многу блиско до вистината. 4 години за тоа обстанав, тука одговорам, да, за тоа сум тука да одговорам. Значи, јас бев избран на конкурс, а градоначалник беше господин Трифун Костовски. Тој исто така влезе во сериозна конфронтација и тој беше скоро до последната моја година од мандат градоначалник. Во последната година они не се одлучија на радикална варијанта, бидејќи не бев само јас директор, туку беа повеќе директори кои што беа сменети во исти момент на конкурс со нови директори. Јас се кандидирав, значи ако сум нивен човек, веројатно ќе ме избера. Знаете што, на тој конкурс имаше 5 кандидати, од кои двајца беа доктори на науки, едниот бев јас, другиот доктор на науки беше доктор по библиотекарство, па не беа избран, туку беше избран кадар кој што ја одговара на партијата. Така што паѓаат во вода тие спекулации, ја да ги наречам инсинуации. А ако ме прашувате за библиотеката, можам да кажам дека сум многу горд и мислам дека граѓанството, посебно во Скопје, па ќе си кажам, затоа што имам што да кажам, граѓанството во Скопје можеше да види како се води една библиотека и како се прави еден коректен однос кон работата која што имате. И мислам дека најголема препорака во демократска десница и во политиката ми е библиотеката. Значи, ве прашувам, ова е нормално, вака да ја водиме дискусијата, ве прашувам затоа што овие конфронтации во алтернативната... Туку мислам дека е безобразно, туку мислам дека се инсинуација. Да. Можете да мислите што сакате, меѓутоа јас ве прашувам, овде нема сечење, нема двојни атомски парчиња, имате можност да одговорите. Благодарам. Значи, ве прашувам затоа што во демократската десница или условно оние партии што претендираат дека се опозиција на ВМРО ДПМНЕ од десницата, има страшни недоразбирања и конфронтации. Има меѓу Љупчо Георгиевски и Љубе Бошковски. Има меѓу и во концептите и во карактерите и суетите на личностите. Зошто ве поврзува со Љубе Бошковски, со Љупчо Георгиевски, тогаш дека вие и Георгиевски сте всушност... Дали сум јас човек на Љубе Бошковски, на Љупчо Георгиевски или на Никола Груевски? Ја доразвивам тезата. Вие и Георгиевски сте луѓе на Никола Груевски. Ама сега ова е, знаете какво инсинуирање. Сега јас и глупо е да зборувам за сите нив, бидејќи се одсутни, но факт е дека во, да речеме, еден даден историски период сме биле еден покрај друг. Така, тоа е ВМРО-ДПМНЕ од 98 година, кога е на власт до 2002 година. Меѓутоа, умеѓу време сме се разделиле. Јас бев оној што пред 15-16 месеци го повикав Бошковски и Георгиевски да се обединат во едно сериозно опозициono обединување, каде што би влегле евентуално и достоинство.
Тоа беше една идеја кога ја не бев председател на партија и кога бев еден човек кој што само концепцијски, идеолошки, визионерски обмислува како да се направи сериозна опозиција. Е, конкретно ќе ве прашам. Што се случило меѓувреме? Вие знаете да не прераскажувам. Меѓувреме е јасно. Да. Значи, еве да. Конкретно ќе ве прашам. Опозиционата десница, да. Условно. Стојан Шангелов вели дека е прекин за прекин на преговорите со, така е, со Грција. Така Љупчо Георгиевски вели дека е најпатриотско да се прифати Северна така Република Македонија. Така Љубе Бошковски, НАТО и ЕУ му е полна устата. Така вие сте исто НАТО и ЕУ ориентиран. Како е, како ќе најдете тука допирната нишка барем меѓу овие партии или две од нив доколку гледам коалиција? Зашто мислите дека некои партии мора да се обединат како коалиција на прашањето на НАТО и на ЕУ? Па еве Љупчо Георгиевски вели тоа треба да биде единствениот клучниот мандат на новата влада. Па гледате, тоа е значи, пошироко оди, не оди само на ова ниво. Точно. Еве сега ќе ви кажам, тоа е негов став и нека си го брани човекот сам својот став. Ние имаме поинаков став. Ние сакаме да градиме визија за Македонија. Оти мислам дека внатре се е орнисано. Значи тотално различна концепција имаме. Значи поинтата ви е повеќе на економија? Дозволете, да, дозволете. Но сепак основата е десничарска. И сега, зашто мислите дека мора една коалиција од, не знам, 2, 3, 5 или 20 партии и мислите дека кај ВМРО и кај СДСМ е така, има концепции различни. Вие земете, вие имате национал-социалистичка коалиција на власт. ДПМН и социалистичка партија. Па тие идеално функционираат. Значи, по одредени прашања се прави консензус. Јас мислам дека тие прашања во коалицијата треба да бидат доминантно економски, бидејќи државата е орнисана. А како ќе се решава проблемот за името е сосема друго прашање. И дури независно од влијанието во коалицијските договори или партиите што се на власт, некои партии може и на власт да бидат да не го прифатат решението, некои може да го прифатат. Добро. Значи има концепции многу сериозни. Пред, од нас, дозволете, да, да. Би било многу несериозно за проблемот за името да зборуваме во недостаток на информации. Ние не знаеме во последните 5 години што точно е направено. Се она што го зборуваме како став е став врз основа на полувистини или малку информации. Треба да се дојде на власт, да се види што тоа се таеше цело време од нас и до каде стои Македонија. За да се даде сериозен одговор. Меѓутоа тоа не е прашање, не веро... дојдете на власт, треба да имате став што ќе правите околу било кое прашање. Се знае за тоа ключно. Не. Чекајте, прашањето проблемот на името, ако може да завршам. Да. Сакате да реплицирате, нема никаков проблем. Значи проблемот за името е многу сериозен проблем. Се знае дека треба да се решава и се знае дека одредена магистрала постои. Се знае дека одредени концепции се општо прифатени во Македонија, меѓутоа гледам дека се појавуваат партии кои што имаат и поригиден став да се прекинат преговори и такви работи. Но да се даде конкретен одговор вака ќе се реши без да се познава целата материја, мислам дека е несериозно избрзување. Инаку да, ќе се решава. Меѓутоа, кое тоа што ќе каже ќе го решам во 3 месеци. Тоа што е нема да биде сериозен во својот однос кон јавност. Величковски, ова прашање. Ставот на вашиот коалиционен партнер, барем до сега официјалниот, е дека ќе го поддржи.